Ако не могу изнајмити дучан, направичу своју тезгицу. Кој рекао да уметност не иде уз шербет? Хајде, Арчет. Хајде, кинги чаршис. Местел. Ој девојчиц, ој уметниц. Нова си тука, а? Кој си ти? А? Што е работава? Како се викаш? Зовем се Амина. Нова сум, да, ама брзо ќе се навикнете на мене. Еј, добро. Ми треба услуга. Љубовна мисија. Сакам ланче, ама не без веза. Сакам нешто што кажува „мислам со срце“. Пошто девојката е Астрофизичарка. Е, тоа. И плюс е голема активистка. А кој си ти? Јас кој сум? Јас сум дечко што три пати на ден јаде симит погача. Инаку се викам Арджент, Дженти, главен на чаршијата. Меѓутоа, сега ми треба нешто подубоко. Аха, сигурно ќе добиеш корпа. Кутрата девојка не знае што ја чека. Е, ова е дубоко. Хајмо, шечерпаре. Овие две за мене и три за Пикасо тука. Ако уште еднаш тропнеш ваква глупост, ќе ти направам шлем, за да не се повредиш од сопствените длабоки мисли. Ау, ау, ау. Ова ќе биде љубов или вирален ТикТок. Само, ако успееш, ќе работиш за златарата моја. Успеćу сигурно, али водим сопствени бизнис и не радим за никога. Е, баш затоа те волим, бе, девојче. Мене не ми треба мајстор. Мене ми треба партнер. Ка. Мене ми треба партнерка со стил, став и вкус. Став имам, вкус уште повеќе и затоа не работам за никого, туку за себе. Е, ова баш ми се свиѓа. Тогаш треба да радим по твои правили. Реци ми, где треба да се потпишем? Имам доволно скици од вакви муабети. Ама ај да видиме дали твојот ќе стигне до накит. Има дил? Имамо кафу и шечер паре. А за дил, видеќемо.